Пристапот до финанси најголем проблем за домашните компании. Од Конфедерацијата на работодавачи велат дека во моментов сите активности се замрзнати. Во услови на политичка криза, никој не сака да ризикува да го зголеми производството или пак обртот на средства. Компаниите се секогаш во исчекување и тактизираат кога станува збор, особено за новите инвестиции или за новиот напредок, за новите освојување на пазари. Така да ние очекуваме дека политичката криза наскоро ќе заврши, како би можеле заедно и дружено да можеме да креираме новата економска политика. Министерот за финансии Кирил Миновски вели дека Македонија во моментов е воведена во политичка криза која влие врз економијата, но и во вакви услови бележи одлични резултати. Намалување на трошоците за стопанисување, скратување на процедурите, поедноставување на административните постапки и друго. Ако се направи споредба со процедурите и трошоците кои што бизнисот ги имал пред десетина години или во споредба со развиените европски економии, можеме слободно да кажеме дека Македонија има повеќекратно побрзи и поевтини постапки. Денеска ефективната даночна стапка која што ја платја стопанството е за три пати пониска од пред 10 години, кога истата изнесуваше 43,5%. Диалогот мора да продолжи. Компаниите и владините институции ќе мора да работат заеднички на подобрување на условите за водење бизнис. Ова беше констатирано на прославата 15 години постоење на Конфедерацијата на работодавачи.